СДСМ денес низ прес изнесува дека апсењето на поранешниот вицепремиер Артан Груби е само сценарио и театар на ВМРО-ДПМНЕ. Тие, од друга страна, потенцираа дека Груби крадел во нивно време и дека борбата против криминалот и корупцијата продолжува. После денешниот театар на македонската граница, веќе на сите им е јасно дека бегството на Артан Груби беше политички договор. СДСМ ова го најави уште во декември 2024 година. Сега само се потврди пред очите на македонската јавност. Како што се договорија да го пуштат, така сега се договорија да се врати. На овој начин, ВМРО со поддршка од ДУИ сака да го покрие најголемиот наркоскандал со 5 тони дрога, кој води до врвот на владата на Мицкоски. За целиот овој милионски криминал на Груби знаеше и СДС, но само за да не му пропадне коалицијата и да му потрае власта, молчеше и го одобруваше, со што стана соучесник. Груби крадеше, СДС молчеше и одобруваше. Сега е време на одговорност. Борбата против криминалот и корупцијата е приоритет за ВМРО-ДПМНЕ. Таа ќе продолжи и секој кој се огрешил пред законот, порано или подоцна, ќе се соочи со правдата.